Недвај 20 квадратни метри на кукините бројави од 66 до 71 на улицата Димитар Влахов во Новосело, секој ден неколку стари луѓе ткаат муабети и заеднички го поминуваат времето. Најстарите се баба Павлина и баба Нада со по 86 години, а најмлад меѓу нив е дедо Ѓорги со само 77 години. Ова е најстариот сокак во Штип затоа што неговите жители заедно имаат речиси 500 години и нивната дружба трае половина век. Јас сум тука, овај сокак, од 65 година, не памтам некој ден да не се собирале. Секој ден се собираме. После ручок. Заладе малку, излеземе тука, кафе, сок, ово, смеји, шали. Како им поминува времето на најстарите новоселци? Си кажуваме маките, колено боле, рака боле, славеме празници и така. Богородица се јајде чекаме, вчера преображение беше. Имаме и убави работи, повеќе убави од колку лоши. И песни, мажу беше просто поес, кој ќе викне и кој ќе се збереме тука, песни, цело ноше. Времето го поминуваат заедно и се делат, но дали има кавги меѓу нив? Сите заедно живееме. Немаме кавги за тоа. И многу се сложи. И за тоа живееме толку години. Не сме се грешили прво. Он со нас, како брат и сестра. Иди и дојди. Поминале многу години, сите од нив виделе и добро и лошо, но секогаш биле тука да си помогнат едни на други. Помогнане, ево, овај како маш тука, оние деца, сите, кој на работа, кој на така, кој на така. А она кој нешто тука, вика, јас тука со него повеќе како така, викна го, или треба да купи, или треба да те подигне, или нешто да ондува. И со вие навака, со сите живееме. Децата и помладите од Новосело со почит кон нивните најстари соседи. Младите со нас се шалат према годините, нели? Поштуваат не, смеат ме се тука и они, викаме ние, викаме, ако и вие ке остарете на ден, ке доедено, па со вас други ке се смеат и така, натака. Најмладиот меѓу нив има 77 години кој ги слуша и почитува по старите од него. Тие за него само со најпофални зборови. За Ѓорги не е најдобар, додека беше помлад. Ама и он, кумај, иде на кај нас. Помагам. Многу помага. Со кафето од дедо Ѓорги ги оставивме најстарите новоселци да му абетат. За денес, утре, а може би и подолго, ќе имаат уште една тема за разговор повеќе. Традицијата во Новосело продолжува. Маки сунце родила и со мај.